јавноста, јас сум Симона Славкова и доаѓам од организацијата АРНО од Скопје. Ние сме организација која што работи со млади и ги поддржува зелените и социјалните бизниси во Македонија. Во однос на предизвиците со кои што се среќаваме во нашата држава е тоа дека младите многу се почесто одлучуваат да ги следат трендовите од надвор и да бараат надвор од границата работа и сѐ поретко се трудат да аплицираат и да бидат дел од програмите и повиците кои што се во нашата држава. За среќа, проектите кои што ние ги развиваме во рамките на АРНО, Зелени идеи и Рајз, можам да кажам дека се доста проекти кои што побудуваат интерес кај младите лица во државата и аплицираат со интересни идеи, за кои што понатаму добиваат и поддршка од нас, со ментори и експерти и секако во развивање на нивните идеи. Препреки кои што наидуваме е слабата заинтересираност и информираност на младите за работата на организациите во нашата држава и сите активни повици. Можеби би требало повеќе да во формалното образование се вклучи и неформалното образование и да се поттикнуваат младите да следат работи и да се вклучуваат во многу активности кои што се пружаат во нашата заедница. Препорака да не следат нас, да ги следат сите организации кои што нудат многу поддршка и имаат проекти со кои што можат да работат на нивниот личен развој и развиток.